Значи, со спортот буквално го прошетав целиот свет. И затоа е добро да спортувате. Ќе имате можност да си шетате и да запознавате секакви луѓе од секакви земји, со различни традиции и со различни култури. И ќе имате многу пријатели низ целиот свет. И ќе научите да зборувате неколку јазици, еве, барем англиски да знаете, за да можете да комуницирате со сите тие другарчиња од надвор. Денеска знаете ли зошто сме собрани тука? Денеска го славиме Меѓународниот ден на фудбалот за пријателство. Тоа е еден проект што го организира една руска компанија, таа се вика Газпром, и таа шест години по ред организира еден убав ваков настан, кој се вика Фудбал за пријателство. Македонија како земја во овој проект првпат се вклучи минатата година, 2017, а оваа година се вклучува по втор пат. Заедно со мене дел од таа делегација ќе бидат Максим и Ева. Ги знаете Максим и Ева? А ние ќе заминеме за Москва, јас, Ева и Максим, во јуни, и таму ќе бидеме гости на организаторите на овој проект Фудбал за пријателство. Ќе престојуваме неколку дена во Москва и, што е најважно, ќе бидеме присутни на светското првенство во фудбал. Ќе бидеме присутни на отварањето, на свеченото отварање на светското првенство во фудбал. Можете да замислите, таму ќе биде целиот свет присутен. Каде се наоѓа Москва, знаете? Во Русија, точно така.